само во Македонија ЕРС да пеете химната. И еве уште еден куриозитет, веднаш после празниците, покрај овој закон за патни трошоци, ние ќе поднесеме и закон за посебен инспекторат за државни символи. Дали знаете дека ние кога поднесовме претставка против еден министер на ДУИ, кој ги стави албанското знаме само, од инспекциски совет ни одговорија дека не постои инспекторат на толкава служба, на толкави бирократи кај нас со сто и колку илјади бирократи вработени административци, не постои надлежен инспектор кој е надлежен за знамињата и за грбот и за химната. Дали се спроведуваат или не се спроведуваат? Имаме ние инспектор на диво за албанскиот јазик, ќе ви дојде да види печатите и штембилите дали ви се двојазични, ама немаме инспектор за македонскиот јазик. Видете кој е апсурд. Ама немаме инспектор за македонската химна. Која држава ние живееме? Наша ли е држава? На колку е држава? Ме сфаќате? И од тука тезата дека ние сме Курди на Балканот, оставени така на ветрометина. И тоа е баш поради недоквакани и кусогледи политичари. Политичари, бизнисмени, се додека ги бирате политичари, бизнисмени, ова е реалноста. Колку и да ја фарбаме, не можеме да ја фарбаме. Така. Нема, тоа е фасада, ќе ставиме, не може, ќе падне таа.